До сабота во 20 часот во новото издание на Ѕвездите на Гранд, главниот збор ќе го има публиката. Да чуем публику! Тоа не значи дека публиката ќе гласа, но ќе врши притисок врз жирито. Ja sam, mislim, nastojim da odbranim sve ono što je lepo u muzici, ali, ovaj, sad sam poklekao pod pritiskom publike. I tek... И тоа нема да се случи само еднаш. Da, da. I verovatno vidim da je publika poludela, pa gdje svi Turci, tu i mali Bosanac, aj, rekao i ja. Уживајте во силниот натпревар. Ѕвездите на Гранд. Сабота, 20 часот. Од утре во 18:40 започнува нова серија, работена според вистинска животна приказна. Ако не се лечи, како да кажам, ќе има лош крај, душо. Ќе умрам ли? Подготвено е детето. Господе, што ќе правам јас? Како ќе си го заштитам детето? Животната приказна на шестгодишната Елиф, нејзината болна мајка и очувот кој сака да го продаде девојчето, за да ги исчисти коцкарските долгови. Земи ја, однеси ја, ќерка ми. Однеси ја кај татко и те молам, кај татко и однеси ја. Кај татко или? Однеси ја во чифлигот. Ама татко и нека не знае. Токму оваа приказна ќе ве натера секоја вечер нестрпливо да го чекате овој поглед и да се надевате дека ќе биде без солзи, како што заслужува секое дете. Елиф, нова серија, утре, 18:40. Денеска во 15:45, на задоволство на многобројната женска публика, на гости кај Баба Рада доаѓа Иван Босилчич. Додека уживате во неговите серенади, неодоливиот шарм и зборовите за неговата Јелена, Баба Рада ќе ве угости со најдобрите рецепти за зголемување на отпорноста на организмот од сите болести, за слабеење, висок холестерол, зголемени триглицериди, за превенција на срцев и мозочен удар. Рецепти стари 2000 години, за лечење на воспаленија, потечени нозе, ревматизам, болка во коските. Не пропуштајте на гости кај Баба Рада, денеска во 15:45. Овој човекот што ја спаси Умут, кој е? Еден младеж, татко. Другар на Озан, кој може да биде? Вечерва во 18:40. Ајде, во ред е, помина веќе. Во ред е, мила, помина, и Хакан е подобро. Ништо не му е, само мала рана. Господине Хакан, нека е со помин, многу не исплашивте. Треба да си среќна што лесно поминавме. Знаеш, да бидеш херој за некој секако дека е убаво, но кој да беше на мое место исто би постапил. Бога ми, ти покажа повеќе храброст од било кој таму. Излегувам. И кој знае кога ќе се врати. Те молам, остави, да не се заморуваме. Тој е среќен со новото семејство. Вечерва во 18:40. Душо, добре дојде. Значи ја прими пораката. Дојди. Влегувај. Јас доаѓам да го посетам мојот пријател Хакан и ти ја отвораш вратата. Според тебе тоа не е никаков проблем. А? Зошто мене не ме извести? Новата епизода од Има ли надеж ќе внесе многу возбуда во четврточната вечер. Бидете со Канал 5. Dobro, molim za apsolutnu tišinu. Izvoli. Во сабота, во 20 часот, И вие ќе посакате апсолутна тишина, кога на сцената излегуваат нашите претставници. Јао! Јао, де ме наđe! Кога жирито реагира на нив. Кога собата за емоции е полна со емоции. И секако, кога Зорица е расположена за нови кавги. Па ти не знаш. Не, pazi, čula sam informaciju da ja tebe očima ne mogu da vidim. To su rekli tamo. Zato i nosiš naočare. Сабота, 20 часот. Daltonisto, ovo je breskva, kajsija. Ja govorim o kosi, ne pričam o kajsiji. Да ме охрабри. Ѕвездите на Гранд. Вечерва во 20 часот. За се си виновна ти. За се. Види го, брат ми. Види во каква состојба е. Се гордееш ли? Губи се. Губи се од нашата куќа и од нашиот живот. Сестра ми, не остави ништо повеќе да кажам. Губи се одовде! Време е за претпоследната епизода од вашата омилена серија. Саваш? Не. Не е можно. Време е за постепено збогување со ликовите, за чии постапки расудувавте секоја вечер. Ајше. Ти си одговорна за сето ова. Ајшен, претпоследна епизода. Вечерва, 20 часот. ВИП Комбо за месечна претплата од 1699 денари. Заедно со Близу. Повеќе за вас. ВИП. Неверојатни 365 LCD 40-инчни телевизори, секој ден телевизор и уште многу други вредни награди чекаат на вас. Јас сум Трифуновиќ Радислава од Тетово, добитник на овој прекрасен телевизор. Јас сум Коцевски Зоран од Куманово и сум добитник на овој телевизор. Јас сум Виолета Сијановска, доаѓам од Тетово и добитник сум на овој телевизор. Јас сум Ристевски Драган од Скопје и добитник сум на овој телевизор. Јас сум Сапет Хусинов, доаѓам од Радовиш, го добив овој телевизор.